Државниот завод за ревизија во конечниот ревизорски извештај за 2024 година утврдил повеќе неправилности и слабости во работењето на Академијата за судии и јавни обвинители Павел Шатев, кои се однесуваат на исплата на надоместоци преку време на работа, јавни набавки, спроведување на обуки и контрола на трошењето на јавните средства. Еден од позначајните наоди се однесува на исплатата на надоместоци за членовите на управниот одбор и програмскиот совет. Ревизорите утврдиле дека надоместоците биле исплаќани во полн месечен износ, без да се земе предвид присуството на седниците. Во одредени случаи исплати биле вршени во периоди кога не биле одржани состаноци. За оваа намена биле исплатени околу 57.000 евра, од кои приближно 32.000 евра за членовите на управниот одбор и 25.000 евра за членовите на програмскиот совет. Ревизијата констатирала неправилности во исплатата на прекувремена работа. Утврдени се случаи на надминување на законски дозволениот максимум за прекувремени часови, како и отсуство на задолжително претходно писмено известување до трудовиот инспектор. Дополнително, дел од вработените добивале надомест за прекувременна работа во денови кога им биле исплатени дневници за службени патувања во странство или за присуство на активности што се одвивале во рамките на редовното работно време. Наоди се утврдени во спроведувањето на почетната обука за 8-та генерација слушатели. Според извештајот, втората фаза од обуката доцнела 3 месеци, што предизвикало дополнителни трошоци од околу 33.000 евра за ментори и координатори. Во делот на јавните набавки, ревизорите утврдиле дека Академијата во периодот од 2011 до 2023 година користела ист економски оператор преку постапки на преговарање без објавување јавен оглас. Дополнително во делот тендерските постапки биле поставувани критериуми кои не биле директно поврзани со предметот на набавката. Извештајот нотира и слабости во контролата на користењето на картичките за гориво, при што не била воспоставена соодветна евиденција за нивната употреба. Забелешки има и за организацијата на приемните испити, кои поради нефункционалност на системот за електронско тестирање биле спроведувани во хартиена форма, без серијска нумерација на тестовите и со доцнење во обработката на резултатите. Основниот кривичен суд Скопје определи 30-дневна мерка притвор за поранешниот директор на Царинската управа Стефан Богоев, како и за уште 3 лица опфатени со истрагата што ја води основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Како што соопшти од судот, судија на претходна постапка го прифатил предлогот на обвинителството за определување мерка притвор против Стефан Богоев и уште 3 лица, поради постоење основано сомнение дека сториле кривични дела поврзани со злоупотреба на постапка за јавна набавка, како и примање и давање награда за противзаконито влијание. Притворот е определен во траење од 30 дена поради опасност од бегство и можност за влијание врз истрагата согласно одредбите од Законот за кривична постапка. Осомничените имаат право на жалба на решението пред кривичниот совет. Според наводите на обвинителството, постои основано сомнение дека во периодот од јули 2023 година до март 2024 осомничените ја изиграле постапката за доделување договори за јавна набавка за надворешно одржување на хигиената на гранични премини и царински терминали, со фаворизирање на одреден економски оператор и ограничување на конкуренцијата на правниот субјект му била овозможена противправна имотна корист од 18.479.692 денари. Според истрагата, првоосомничениот користејќи ја својата службена положба како директор на Царинската управа, влијаел врз проведувањето на тендерската постапка во корист на избраниот понудувач. Второосомничениот пак во својство на помошник директор, наводно влијаел врз други економски оператори да не учествуваат во завршната фаза од постапката. Обвинителството соопшти дека во текот на истрагата се обезбедени докази за примање и давање награда за противзаконито влијание. Според сомнежите, првоосомничениот примил парична награда во износ од 111.600 денари за искористување на својата службена положба и влијание во постапката. Истрагата продолжува, надлежните најавуваат понатамошно прибирање докази за целосно расчистување на овој случај. Директорката на Институтот за јавно здравје Марија Андоновска изрази очекување дека јавното обвинителство ќе ги разгледа и ќе постапи по наодите содржани во извештајот на Државниот завод за ревизија, кој откри дека има повеќе неправилности во работењето на институцијата во периодот пред нејзиното назначување. На пресконференција Андоновска најави дека по превземањето на функцијата затекнала состојби кои, како што рече, изгледале нестварно,
Посочи дека во институтот немало доволно реагенси, ниту пак постоела соодветна евиденција за нивната набавка и користење. Според неа биле утврдени случаи во кои вработени примале плата без редовно да доаѓаат на работа. Нивното присуство било евидентирано од колеги. Дополнително биле констатирани вработувања на лица без положен административен испит, неправилни унапредувања и исплати на различни додатоци на плата кои не биле соодветно регулирани. Андоновска наведе дека биле забележани неправилности во системот за наградување на вработените, како и набавки на медицинска опрема која не била неопходна за работата на институтот. Според неа, наместо да се набавува опрема што недостасува, биле купувани апарати кои веќе биле достапни во установата. Меѓу утврдените проблеми, директорката посочи и случаи во кои фармацевски техничар извршувал работни задачи што припаѓаат на медицински сестри или лабораториски персонал. Таа информираше дека пред нејзиниот мандат биле склучувани договори на дело со лица кои веќе биле вработени во институтот, како и дека деловен простор во сопственост на ИЈЗ бил издаден на пекарница, што како што нагласи било спротивно на законските прописи. Одговарајќи на новинарско прашање, Андоновска вели дека за одредени активности поврзани со архивска граѓа и одржување биле исплаќани дополнителни надоместоци од 44 до 88.000 денари по вработен. Сепак таа нагласи дека голем дел од вработените во институтот професионално и одговорно ги извршуваат своите обврски, апелираше да не се генерализира одговорноста. Андоновска уверува дека поголемиот дел од затегнатите проблеми веќе се надминати и дека институцијата работи на воспоставување подобри механизми за контрола и отчетност. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски се обрати на бизнис форумот на информатичко-комуникацијските компании, организиран од МАСИТ и СЕТП, при што ја истакна важноста на продлабочувањето на економската соработка меѓу Македонија и соседна Грција во сферата на новите технологии и иновации. Во своето обраќање Муцунски нагласи дека следната фаза од економските односи меѓу двете земји треба да биде поамбициозна и повеќе насочена кон иднината, при што традиционалните области како енергетиката, инфраструктурата и трговијата треба да се надоградат со посилна соработка во дигиталната економија. Муцунски посочи дека информатичко-комуникацијскиот сектор има се поголемо значење за македонската економија и денес учествува со речиси 5% во бруто домашниот производ, генерирајќи годишни приходи од околу 1,65 милиарди евра. Според министерот, развојот на ИКТ индустријата представува можност за задржување на младите кадри во државата, привлекување на нови странски инвестиции и подобро интегрирање на домашните компании. Тој додаде дека Македонија има потенцијал да се позиционира како регионален центар за дигитални услуги, иновации и технолошки развој. Муцунски се осврна и на проширувањето на надлежностите на Министерството, нагласувајќи дека интегрирањето на надворешната трговија представува јасен сигнал за посилна економска дипломатија. Истакна дека европската интеграција не треба да се гледа само како политички процес, туку и како значајна економска трансформација. Американскиот Стејт Департмент соопшти дека по разговорите предводени од Соединетите Американски држави, Израел и Либан постигнале договор за спроведување прекин на огнот со цел намалување на тензиите и создавање услови за поширок мировен процес во регионот. Според соопштението, двете страни се согласиле да работат на воспоставување пилот зони во кои либанските вооружени сили ќе имаат целосна контрола врз територијата, без присуство на недржавни вооружени актери. Од Вашингтон оценуваат дека ваквите чекори можат да придонесат за напредок кон посеопфатен договор за мир и безбедност. Во соопштението се наведува дека Израел ја повторил својата позиција дека долгорочната безбедност и стабилност можат да бидат обезбедени преку разоружување на Хезболах и демонтирање на неговата инфраструктура низ Либан. Договорено е политичките и безбедносните разговори меѓу странките да продолжат во текот на неделата што започнува на 22 јуни, со цел постигнување трајно решение и сеопфатен договор за безбедност. Стејт Департментот истакна дека САД ќе продолжат да ја олеснуваат комуникацијата меѓу двете страни и да ги поддржуваат дипломатските напори насочени кон зачувување на регионалната стабилност. Во меѓувреме, американската администрација ги осуди нападите на Иран врз земји во регионот, оценувајќи дека тие представуваат закана за стабилноста на Блискиот Исток. Пред објавувањето на договорот за прекин на огнот, иранскиот министер за надворешни работи Абас Аракчи предупреди дека евентуален израелски напад врз главниот град на Либан, Бејрут, би можел да предизвика сериозни последици и повторна ескалација на конфликтот.
Изјавите доаѓаат во период на зголемени регионални тензии и дипломатски напори за зачувување на кревкото примирие и спречување на поширока дестабилизација на Блискиот Исток. Унгарија и Украина постигнаа договор за унапредување на правата на унгарското малцинство во Украина, прашање кое со години беше еден од главните извори на несогласување меѓу двете земји, важна пречка во украинскиот процес на европска интеграција. Унгарскиот премиер Петер Маѓар соопшти дека станува збор за сеопфатен договор кој предвидува проширување на јазичните, образовните, културните и политичките права на етничките унгарци во Украина, особено во Закарпатската област, каде живее заедница од околу 100.000 припадници на унгарското малцинство. Според договореното, Украина ќе треба да го врати моделот на училишта за етничките малцинства, да овозможи користење на мајчиниот јазик во наставата и при полагањето испити, како и употреба на унгарски национални символи и знамиња за време на културни и јавни прослави. Маѓар истакна дека договорот е резултат на повеќе неделни разговори меѓу експерти од двете земји, во кои учествували политички организации и верски заедници што ја представуваат унгарската заедница во Закарпатија. Тој нагласи дека договорените права треба да бидат вградени во украинското законодавство и во рамките за преговори со Европската унија. Постигнатиот договор се оценува како значаен дипломатски исчекор кој може да придонесе за напредок во пристапните преговори на Украина со Европската унија. Според информациите, земјите членки на Унијата постигнале согласност да продолжат со подготовките за отворање на првиот преговарачки кластер со Украина и Молдавија, кој се однесува на владењето на правото, демократијата и основните права. Будимпешта досега инсистираше на решавање на прашањето за правата на унгарското малцинство, како услов за поддршка на украинските евроинтеграции. За Киев договорот представува важен дипломатски успех во период кога земјата се обидува да го одржи темпото на европските реформи и покрај безбедносните предизвици. За Унгарија пак договорот е потврда дека поддршката за европскиот пат на Украина е поврзана со конкретна заштита на правата на унгарската заедница во земјата.